Не чека два надпревари на домашен терен. Прво треба да се концентрираме на Украина, а кој е изузетно тежок противник, играат квалитетно, покажа. Гледавме на некои претходни утакмици, што правевме анализа, ги видовме и нив, има добри индивидуалци, играат тимски. На нас е да се спремиме максимално и да дадеме максимум и се надевам дека дома ќе извоиме победа. Мислам треба да идеме од надпревар до надпревар, сега ја имаме Украина, треба да се концентрираме 100% на Украина. А кажав, ништо лесно не е очекува, но мислам дека на домашен терен со поддршка од публика и со наша подготвеност ќе можеме да земеме бодови. А имав нешто проблеми со зглобот малце, две недели бев аут и после почнав да тренирам со екипа. Се вратив, играв, имам надпревари зад мене и мислам дека сум спремен да дадам максимум.